и они први да влезат. А камени има цито врзни. Не слушате ви, кога ќе биде торто Христо Бојга на секој начин, ако има камени, овде ќе го видим овој момент, ќе го видиме кога последните мигове на Господ Исус Христос, кога клечал на колена, се молел и од солзите на този каст крв на Павлина. Тоа ќе го видиме овде и ќе го видиме моментот кога Господ Исус Христос полага, полага Јуда со војската, еврејската полиција и доаѓа цака да го затвора, но бидејќи или колко бар Христо знаеш, и аз съм, и они пагиат, сите, в Божия сила, пагиат, и тие пагиат. Побаряме Исуса на и аз съм, пак пагиат, папа му пагиат, и на третия пак, много кажа. Молете се за да не паднете во изкушение и он се отвои од нив колку камен што може да се фрли. Па преклони колене и се молеше велики, Отче, кога би сакал да ми одмине оваа чаша, но нека не биде мојата волја туку твојата. И му се јави ангел од небото и го подкрепуваше, па бидејќи се наоѓаше во внатрешното тоа
YouTube.